Високите дневни температури ги наполнија ординациите на матичните лекари. Наглата промена на температурите од претходната до оваа недела резултираат со проблеми врз здравјето кај граѓаните. Малаксаност, варијација на крвниот притисок се најчести причини за посета на лекар. Но овој период застапен и стомачниот вирус кој се појавува од разни причини. Се одрази на здравјето врз пациентите, оние што се хронично болни, меѓутоа и оние кои што спаѓаат во групата на здрави лица. Најчесто се жалат на малаксаност, изнемоштеност, варијација на крвниот притисок. Малку е зголемен за жал и бројот на инфарктите. Така да варијациите на температурите си дадоа одраз врз здравјето на населението. Меѓутоа, како акцент ќе споменеме дека е зголемен и симптомите на гастроинтестиналниот тракт, со гадење, повраќање, болки во стомакот, течни столици. Ова е можеби затоа што периодот изобилува со појава на овоштието, нашето подневје ова година за жал малку во помалку зачестеност, меѓутоа високите температури си го прават своето, храната можеби ако ние на соодветно се уште не сме навикнати на соодветно место да се чува, резултира со појава на новиот стомачен вирус. Лекарите советуваат да се внимава кога станува збор за конзумирање на храна, разни овошки и сладолед со цел да се избегне посетата кај лекар и нарушувањето на здравјето кај пациентите. Како совет е миење, одржување на храната на соодветна температура, миење на раците и на работните површини, да земаме обрци во проверени локали кои што ги запазуваат стандардите за чување и подготвување на храна. Овошјето кое што го консумираме соодветно да биде измиено и третирано за да ги избегнеме несаканите последици кои што може да се појават. Ако не ги почитуваме овие, како да кажам, препораки, не се препораки, меѓутоа се она што секојдневно треба да го прави. Хронично болните пациенти треба да бидат најмногу внимателни и редовно да ја примаат терапијата, советуваат лекарите.